Па според програмот кој што го видов, има прекрасни актери. И од Бугарија, и од Хрватска, и од Македонија, од кај нас. Секако дека најдобриот ќе заслужи наградата. Не можам ништо пред време да зборам, зашто ни една представа не сум гледал, не ги ни знам. Тука нема пресудно. Или е добар, или не е добар. Не може, овај, мора да биде некаде блиску до... Јас се надевам дека минатата година бев блиску до неговиот талент, до неговата моќ актерска, се надевам дека и оваа година има. Не се сомневам, сигурно дека има. Но тоа е битно, значи, да ги достигнеме врвовите, висините негови. Тоа е голема, голема работа, да бидеш блиску до Шишков, да ја имаш наградата која се вика за најдобро актерско остварување Ристо Шишков. Тоа е голема работа, голема чест, но и, да го кажам вака политературно и пострански, бреме за човекот кој што ја добива, затоа што и до тогаш се докажувал, но од сега, откако ќе има таа награда, треба уште повеќе, уште повеќе да се докажува, да биде навистина она за што ја добил наградата. Заслугата е исклучиво само негова, а значењето на наградата е таа која што те определува да влезеш во великаните како што беше Шишков.